Стадион. Емисија за вашата вистина. Зошто твоја партија? Во Република Македонија имаме недостиг на професионалност, одговорност, транспарентност и контрола. Тоа се основните причини поради кои што се формираше твоја партија, која што на овие избори оди со мотото «Можеме подобро, мораме одговорно». Ова подразбира поголема одговорност пред се во сферата на казнено-правната политика, каде што твоја партија, доколку влезе во собранието, ќе се залага за скратување на сите привилегии кои што се одвишни и не се директно поврзани со извршување на функцијата, од највисоките политички функции во државата, па до сите оние кои што се резултат на одлука на извршната, односно на законодавната и судската власт. Тоа подразбира дека ќе се залагаме за намалување на бројот на пратеници, преиспитување на улогата на управните одбори и сведување на бројка која што ќе значи ефикасно функционирање на овие механизми. Ова е предпоставка која што треба да овозможи поголема честност, интегритет и одговорност на лицата кои што извршуваат функција во име на народот. Доколку влезе во собранието, твоја партија ќе се залага за однесување многу поинакво од досегашните представи кои што ги имаме за нашите пратеници. Тоа подразбира проактивна улога и иницирање проекти кои што ќе значат развој, кои што ќе придонесе за подобар живот на граѓаните во Република Северна Македонија. Потоа, привилегиите за кои што говоревме, но пред се собранието како институција која што ќе остварува реална одговорност во однос на другите две власти. И секако, одговорност која што понатаму ќе може да се препознае во функционирањето на сите инструменти во државата, вклучително и до оние најниските со кои што во секојдневниот живот се соочува граѓанинот. Зошто е важно малите партии да бидат во собранието? Стварноста во Македонија денес се сведува на гладиаторска борба помеѓу големите партии, чии што запчаници се тријат меѓу себе. Недостасува виталност и недостасува иницијатива која што ќе обезбеди реални, искрени проекти кои што ќе значат подобрување на животот на граѓаните. Во таа смисла, твоја партија, доколку има свои представници во собранието, ќе придонесе за враќање кон вредностите и обезбедување на вистинска улога на собранието, пред се контролна, меѓутоа и улога која што ќе значи баланс помеѓу другите власти во општеството. Како планираме да се наметнеме доколку влеземе во собранието, секако тоа ќе биде резултат на идеи кои што ги има твоја партија и кои што се однесуваат пред се во одговорност на сите нивоа во општеството, потоа заштита на животната средина која што е руинирана и која што мора потитно да се ревитализира. Тоа подразбира воведување енергична казнена политика во однос на големите загадувачи и секако јакнење на свеста која што треба да допре до секој поединец во општеството, како грижа дека ова е нашата планета и немаме друга алтернатива. Македонија, која што е во средиштето на Балканот, има добри примери од некои соседни земји на кои што треба да се угледа и да ги достигне тие вредности и секако да оди понатаму. Инсистирањето на твоја ќе биде да се обезбедат и да се мотивираат граѓаните да инвестираат во системи кои што ќе значат производство на енергија од обновливи извори и тие да бидат реалистични, мотивирачки и да обезбедуваат подобар живот за граѓаните на нашата држава. Секако дека ќе ја иницираме и ќе ја поддржиме работата на невладините организации кои што се успешни во превенцијата и заштитата на животната средина и сите средства кои што ќе се обезбедуваат од санкции за од страна на загадувачите ќе се инвестираат во јакнење на превенцијата и свеста и одржување на животната средина. Во таа смисла, твоја се залага за поголема одговорност на луѓето кои што се избрани од граѓаните и ќе бидат во пратеничкиот дом, каде што ќе инсистираме на проекти и ќе ги поддржиме сите проекти кои што се позитивни
кои што нудат развој, но секако ќе бидеме и камен на сопнување во однос на партиските пресметки кои што ќе се случуваат, а на штета на квалитетот на законските решенија кои што треба да се донесат. Во таа смисла, ќе поддржиме секоја иницијатива, а секако твоја партија ќе биде и еден од промоторите на квалитетни, позитивни иницијативи кои што ќе се однесуваат пред се во инвестиции на образованието, кое што е потреба, а не е трошок, квалитетно образование на сите нивоа, потоа инвестирање во информатичко општество и достапност на секој граѓанин до овие вредности, инвестирање во проекти кои што ќе значат едукација и на повозрасните граѓани кои што ќе можат да се препознаат и својата потреба на од едукација и квалитетен живот да ја обезбедуваат во нашата земја. Зошто твоја партија? Од програмите на другите партии препознаваме дека најчесто одат со решенија кои што биле презентирани и во претходните кампањи, а не успеале да ги реализираат. Во таа смисла, сериозна забелешка препознаваме во однесувањето на партиите, кои што, иако ја потенцираат одговорноста, бегаат од неа и досега, за жал, немаме контролни механизми кои што ефективно ќе контролираат извршната власт пред се. Во таа смисла, можеме да спомнеме одредени позитивни примери кај некои од партиите во изминатиот период, кои што се однесуваат пред се на, би рекол, ефемерни решенија, како што е од страна на ВМРО воведувањето на проектот за купување македонски производи. Во периодот на СДСМ видовме исчекор по однос на деблокирање на процесите за ЕУ интеграција и НАТО членство. Меѓутоа, сериозна забелешка се однесува на нивните програми и проекти во кои што најавуваат реформи, но за жал не покажуваат потенцијал, искреност и методологија со која што ќе бидат уверливи дека навистина може да направат квалитетни реформи. Тоа барем се покажа како неуспешно решение во изминатите години и во таа смисла ќе се залагаме за чекори кои што ќе значат квалитетни реформи, усогласување на легислативата во однос на препораките од Прибе, но и од Европската комисија и секако прилагодени на потребите на нашата земја кои што ќе обезбедат опипливи резултати и вредности за граѓаните на нашата земја. Ако твоја партија биде во можност да соработува со некој од партиите, тоа секако ќе се однесува на искрена поддршка на сите проекти кои што значат развој за граѓаните на Република Македонија и секако дека таа соработка мора да се темели на принципите за кои што говоревме. А тоа се професионалност, одговорност, отчетност и секако контрола. Нема компромис во било каква соработка со прекршување на овие принципи. Доколку твоја партија биде во можност да учествува во идните активности, политички пред се, ние секако сме заинтересирани да поддржиме избор на влада со представници кои што ќе значат, кои што ќе покажат интегритет и ќе бидат гаранција дека успешно ќе ги извршуваат политиките кои што се од интерес на граѓаните. Твоја партија не е заинтересирана за свои министри, но е многу заинтересирана за тоа кои ќе бидат министри и како тие ќе ја извршуваат функцијата. Во таа смисла, ќе поддржиме решение кое што ќе значи интегритет, кој што ќе се препознае, а никако не и функционери кои што, чие што прво обработување е министерска или директорска функција. На крајот би сакал да истакнам дека е многу важно идеите на твоја партија да бидат поддржани и во таа смисла на 15 јули ги повикувам граѓаните да гласаат за број 15. Одлуката е на секој граѓанин поединечно. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.